Улицата во Добрашинци, која води до црквата Света Тројца, наскоро ќе биде асфалтирана. Ова го изјави градоначалникот на општина Василево Ванчо Стојанов, додавајќи дека во тек е изработката на документацијата за објавување на јавен повик за асфалтирање токму на оваа улица. Локалната самоуправа во изминатиот период реализираше низа проекти кои се значајни за овој регион, за овие населени места, пред се за населено место Добрашинци. Беше асфалтиран и патот од Добрашинци до Висока Мала, што во исто време претставува и улица за населено место Добрашинци, каде што беше поставена и атмосферска канализација за редување на самиот патен правец, бидејќи самата вода и многу го оштетуваше овој дел од патот. Исто така, минатата година беа асфалтирани и две улици во оваа населено место. Можам да кажам дека во наредниот период, односно веќе сме во припрема на документација за објавување на јавен повик за асфалтирање на улицата до црквата Свети Тројца, која се наоѓа во оваа населено место. Според градоначалникот Стојанов, наредната 2016 година ова населено место ќе добие и повеќе наменско игралиште. Тоа во наредниот период, односно за годината 2016, планирано е и изградба на еден спортски објект, односно повеќе наменско игралиште за оваа населено место, за да можеме младата популација да ја наведеме што повеќе да спортува и да ги заборават пороците на денешнината. Со реализирање на овие проекти ќе се подобрат условите за живот на повеќе од 500 жители од населеното место Добрашинци. Во програмата на општина Василево предвидено е подобрување на инфраструктурата и во останатите населени места.